Кој гарантира дека токсичен отпад од Италија, како што беше откриен во Северна Бугарија, не завршил и во Македонија? Невладините активисти со сомнеш за поврзаност на увозот на отровен отпад во Бугарија, зашто фирмата Блационче и собственик е македонец, а содружник е директорот на Дрисла Горан Ангелов е под истрага на тамошните власти. Ние не сме баш сигурни дека целиот тој отпад откриен во Бугарија завршил во Бугарија. Значи има голема можност да нешто од тоа и завршило и на Дрисла. Поради тоа што директорот и акционерот на Дрисла, значи бил мешан во таа афера, да ја нарекуваме афера. Министерството за животна средина во Македонија немало да се меша во истрагата на Бугарија околу увозот на токсичен отпад од фирмата на македонскиот државјанин која стигнува и до директорот на Дрисла. За власта било важно граѓаните да знаеле дека Дрисла нема дозвола за увоз на отпад. Без да навлегуваме во активности во други држави, за граѓаните е важно дека дозволите за увоз на отпад ги издава Министерството за животна средина. До сега нема ниту една дозвола издадена за правното лице Дрисла Скопје за увоз на отпад. Увоз на отпад во Македонија заради депонирање е забранет согласно Законот за управување со отпадот. Дрисла е компанија која има дозвола за вршење дејност депонирање на отпад и затоа не може да се јави како увозник на каков било отпад, ниту опасен, ниту неопасен. Што се гори на депонијата Дрисла никогаш не се дозна. Се се сведе на лажни вести и лажни фотографии по апелите на граѓаните и невладините организации дека и во Македонија се увезува токсичен отпад од Италија. По скандалот со отпадот во Бугарија, каде што се тресат и функционерски фотелји, нашите власти смируваат дека мерните станици за загадувањето ни биле од AliExpress. Бугарскиот министер за животна средина е во притвор. Се истражува кој се е вмешан во увозот на 25-те контейнери отровен отпад зад кој стои фирмата Блациона. Отровното ѓубре во тврда и течна состојба од Салерно, Италија, пристигнало на пристаништето во Варна, Бугарија, каде го преземала фирмата Блациона. Бугарските власти сметаат дека се на трак на откривање отпад со криминално минато, во кое е вмешана и италијанската мафија од Сицилија.